Прекудено уживање и разладување во водите на градскиот базен Аква, навечер и за време на викендите забава со најразлични бендови од Кочани и концерти на познати музички имиња. Вчера во дискотеката Аква во Кочани свој концерт имаше балканската музичка звезда Јелена Розга. Публиката уживаше во прекрасните настапи на Розга, а посетеноста беше и повеќе од очекуваното, велат од организацискиот тим. Минатата ноќ бевме домакини на познатата балканска звезда Јелена Розга, која што го одржа својот прв концерт во овој дел од нашата држава. И сме пријатно изненадени од посетеноста, искрено да ви кажам, ги надмина нашите очекувања. Во од организацијски аспект добивме многу пофалби од присутните гости за целокупната организација и пред се за самиот настап. Исто така сакам да ги информирам вашите гледачи дека во најава се настапи на познати имиња од балканската забавна естрада, од кои би сакал да го издвојам настапот на Елитни одреди, кој што е наредниот викенд, тука во дискотека Аква во Кочани. Со исто темпо продолжуваме во текот на целата летна сезона. Планирана е забавна програма за сите генерации, од најмлади до најстари. И сакам да искористам оваа прилика да ги поканам сите да дојдат, да не посетат, да уживаат и да се забавуваат. Освен за повозрастните генерации, секој викенд во базенот Аква во Кочани и најмалите граѓани се забавуваат со разни игри. Ова е убаво место за сите дечиња, ги донасаме секоја недела, се забавуваат. Еве оваа недела има кловнови, така ги нацртаа децата. Се забавуваат, да, се бањат и секоја недела се тука. Ние доваѓаме секоја недела се забавуваме овде. Пееме песнички, си играме, се забавуваме, не тротат. Во текот на целото лето во базенот Аква во Кочани ќе гостуваат познати диџеи, музички звезди, а гостите ќе имаат можност да уживаат во прекрасниот амбиент.